Bravo, Ivo, kako ono dobro vidjet. Dobri. Наша цел ќе биде да покажеме дека може поинаку во Македонија после овие 25 години. Наша цел ќе биде дека можеме да покажеме дека Македонија заслужува да има власт која што ќе биде одговорна власт на граѓаните и власт која што ќе биде контролирана, не да имаме власт која што ќе контролира, како што имаме денес. Третиот многу значаен сегмент е беспоштедната, бескомпромисна, неселективна борба против криминалот и корупцијата. Таа борба ќе биде силна, бескомпромисна и без калкулации. Нема трошка за никого. Секој што се огрешил према граѓаните на Република Македонија ќе мора и да одговара за тоа. И ако на тоа погледнеме дека 636.000 граѓани ја напуштиле Република Македонија, тоа значи дека корупцијата ни ги јаде работните места, корупцијата ги јаде луѓето. Затоа бегаат од Република Македонија. Тоа е првата причина за тоа што немаат екзистенција. Сакам да им порачам токму од овде од тето. Џабе е да фингирате било какви немири или било какви несогласувања помеѓу граѓаните на Република Македонија. И ДУИ и ВМРО се прочитана книга веќе. Никој од граѓаните на Република Македонија не им верува, јас сум за тоа многу многу благодарен. Граѓаните на Република Македонија се свесни дека преку продуцирање на одредени кризи сакаат да работат на свој интерес, а на штета на граѓаните на Република Македонија. Гледате дека многу малко или воопшто граѓани не подлегнуваат на ваквите провокации и таа порака на сожителство, на заедништво, мораме да ја шириме сите заедно. Заради тоа што сите заеднички и сложни во Македонија како едно општество сме многу посилни од било кој политичар во Република Македонија, а 1000 пати посилни од двајца корумпирани политичари кои што 10 години ја јадат Република Македонија. Затоа да се избориме и на 5 јуни еден изборот. Или Македонија, нејзината иднина и граѓаните на Република Македонија, или Груевски и Ахмети и нивниот криминал. Јас сум за Македонија и за иднината.